Perast, град, село или приградска населба во Црна Гора, заштитен од УНЕСКО и сместен во подножието на ридот Свети Илија во Которскиот залив. Името го добил по илирското племе Пируста, а за раното населување на овој крај сведочат праисториските остатоци пронајдени во пештерите Шпил над Перест. Двете островчиња во близина на Перест заслужуваат да се споменат, Свети Георгија и Богородица на Карпите, кои што се едни од најидиличните места во земјата. Најдобриот начин да се посети регионот е со брод кој тргнува од Котор до Перест, но доколку одите со автомобил ќе се изненадите. Имено, пред самото градче има рампа, па автомобилот мора да го паркирате по самата сообраќајница према Котор. Се влегува исклучиво пеш или со бесплатниот градски превоз со соларни возила. Но, за да го искористите овој превоз, треба многу да чекате, а за да го паркирате автомобилот поблиску до рампата, треба на вработените да им платите 10 евра. За како што вела тие, овие места се за одговорните лица, но откако ќе платите, а за тоа не добивате сметка, веднаш местата стануваат слободни. Штом зачекорите низ главната улица на градчето, очекувате да одите по камен, но ке забележите дека истата е асфалтирана и средена. Самиот град изгледа како парче од Венеција, што пловело по Јадранот и се закотвило во Которскиот залив. Има само една главна улица, но може да се пофали со 16 цркви и 17 поранешни големи палати. Низ градот има многу туристи кои задолжително ги посетуваат островчињата Свети Георгија и Богородица, а потоа уживаат во амбиентот во многуте локали кои што се буквално во самото море. Но ово очигледно воопшто не му смета на УНЕСКО, туку напротив. И покрај тоа што навидуме забрането влегување со автомобили, сепак по единствената главна улица има многу паркирани автомобили, но да предпоставиме дека тие се од локалните жители. Штом седните во локалите, гледате или во морето, или кон планината. А тука не може да не забележите дека истата постојано се копа и се градат објекти. Буквално се користи секоја педа која има убав поглед кон морето за да се изгради сместувачки капацитет. Доколку се рашетате по тесните улички на градчето, буквално можете да забележите доградби кои што ја запазуваат старата архитектура, но сепак станува збор за доградби. А на сите, буквално сите куќи има клима уреди и остатоци од сателитски антени, кои повеќе немаат никаква функција, но ете останале. Само да се подсетиме дека според нашата владина комисија за УНЕСКО, жителите на стариот дел од Охрид, како што беше кажано по барање на УНЕСКО, треба да ги отстранат или да постават на друго место сите елементи што им се на крововите од клима уреди, сончеви бојлери, панели, сателитски антени. Кога станува збор за УНЕСКО, сакале или не, ни се наметнува прашањето. Зошто некаде сметаат клима уредите, а некаде не? Инаку, со Законот за заштита на природно-културно-историскиот регион Котор од 2013 година предвидува формирање на Совет за управување со Которскиот регион, со улога на координирање на зачувањето и управувањето со имотот. Дополнително со тампон зоната, дефинирана во 2013 година, која што ја опфаќа целата област на заливот Бока Которска, беше поставена основата да се третира овој културен предел на интегриран начин преку просторни развојни планови. Сепак, потребна е зголемена свест за третирање на впишаниот имот и тампон зоната како составен дел од уникатниот културен пейсаж на заливот Бока Которска. Овие места, кои, како што многумина ги нарекуваат дел од рајот, како Котор, Перест, Охрид, треба да бидат отворени за сите, а при тоа да си ја зачуваат својата историја. Но тоа не значи дека треба да живееме во минатото. Напротив, еве, Црна Гора има Совет за управување со Которскиот регион. Овој Совет очигледно си ја знае работата, па не ги кочи градовите да се прилагодуваат на новитетите. А што се однесува до Охрид и Македонија, е, тука е малку поинаква ситуацијата. Сите знаат да критикуваат дека најголем проблем на Охрид е недостатокот на катна гаража.
а никој не се запрашува зошто нема. Одговорот на ова прашање лежи исклучиво кај Комисијата за УНЕСКО во Македонија, кои упорно си молчат кога и да се постави вакво прашање кое што е наменето исклучиво до нив. Охрид еден во неколку наврати се обиде да добие одговор од членовите на Комисијата, но првично, после неколку СМС преписки, побараа прашањата да им се испратат на мејл. На 4 септември им беа испратени и прашања, но сепак не ни одговорија. Само да подсетиме дека плоштад од Крушевска република е проект кој што е закочен затоа што до овој момент нема стручна ревизија. Дали и кога ќе се направи? Одговор од комисијата до денеска не добивме. За да се изведат градежни зафати на дел од улицата Гоце Делчев, се чека Комисијата за УНЕСКО. Дали е разгледан овој проект, дали е извршен увид, а доколку не е, кога треба да се разгледа проектот и да се направи увид? Исто така, никој не ни одговори. Во Трпејца треба да се гради прочистителна станица, но се уште се чека мислењето од Завод и музеј и од Националниот парк Галичица. Дали и за овој проект треба да добие мислење од Комисијата за УНЕСКО? Дали е разгледан и кога ќе има конкретни информации? Дали истиот има зелено светло за реализација? Одговор нема.